Ако работникот трпи штета, ќе трпи и цела држава. Најголемиот синдикат во Македонија се закани со генерален штрајк. Првиот човек на ССМ Дарко Димовски за Алфа рече дека ако до 1 мај не се исполнат барањата за раст на сите плати за 2806 денари, протестите ќе се радикализираат. Наместо првомајски марш, вели Димовски, за денот на трудот ССМ ќе организира масовни протести, кои понатаму би преминале во штрајк и парализирање на целата држава. Ако има штета работникот по основ на незголемување на платата, во која го бараме во еден минимален износ во 2806 денара, тогаш нека трпи државата и останатите компании, фабрики и така натаму. Бидејќи знаеме, работникот е движечката сила на економијата и столбот на државата врз која се темели. Синдикалната кошничка во март достигна 36.768 денари и е за 920 повеќе од јануарската. Синдикатите велат дека инфлацијата ја изеде работничката плата. Со платите на работникот, посебно со таа минимална плата, више не може да обстои едно 4-члено семејство согласно показателите од минималната потрошувачка кошничка. Затоа не го прифаќам како изговор дека доколку се зголеми платата на работниците ќе има инфлација. Со 2800 денара ние само ќе бидеме оддржливи на некој начин ова што не се случува. Во меѓувреме втор ден трае и протестот на синдикатот на УПОС. Работниците во државните институции, министерства, судови и општини не работеа од 10 до 12 часот и протестираа пред институциите. Ако немаме скалесто или барем ова од 2806 денари, ќе дојде изедначување на сите вработени од чистачка до раководител, што навистина не е во ред. Инфлацијата веќе во големи проценти расте. Растат основните производи за живот, расте млеко, растат јајцата, расте лебот. Баш оние производи за кои што ние бараме плати да можеме да ги купиме и да ги однесеме дома. Треба владата да дојде да не повика. Синдикатите се многу револтирани зашто надлежните ги игнорираат нивните барања и како што велат не ги почитуваат ниту законите. Државната администрација втор ден поред протестира пред институциите. Вела дека револтот ќе продолжи ако и натаму власта остане глува на нивните барања. Од Сојузот на синдикатите вела дека од ден во ден се повеќе расте незадоволството кај вработените. Уште од сега го повика не само членството на ССМ, туку и сите работници па и пензионерите на 1 мај да излезат на улица и да ја покажат својата моќ и незадоволство од глувиот однос на државата.